Веројатно ќе се повтора, ќе се повторам, бидејќи три дена по законот за ДДВ, недела без ДДВ, повторно се соочуваме со предлог закон во скратена постапка. Веројатно во извештајот заборавивте што пишува, предупредувањето дека скратената постапка е неразделна или е сијамски близнак со опасноста по транспарентноста. Ке го повторам тоа. И овој пат, исто така, не се работи за неважно прашање, не се работи за небитно усогласување или хармонизација со правото на ЕУ, туку со многу важно прашање. Владењето на правото е нешто со што ќе ги почнеме, ако го почнеме, ако добиеме датум за преговори, бидејќи е тоа дел од првиот кластер. И јас, значи, повторувам дека заменик министерот, за жал, само три дена, по моето предупредување за скратената постапка и за објавувањето на овој текст на закон веднаш во службен весник, се соочува со истиот проблем. Демократија без процедура нема. Овде некој зборуваше за институционална меморија. Епа, не знам што ќе меморираме, бидејќи вистинското место за дебата, за аргументи, се комисиите. За жал, ние ги занемаруваме нив, а овде сите знаеме дека понекогаш нашите расправи, ако воопшто се расправи, наликуваат на театар на абсурдот, бидејќи шокирана сум од еден говорник кој рече дека нема што да чуе, ништо конструктивно овде немало. Не е така. Не е така. Прошетајте како калифот по улиците на Багдад, на Скопје и на сите други градови, мислам дека ќе бидете демантирани. Значи, се чувствувам денеска како Джек Николсон во шок коридор, ама сега еден правен шок коридор. Еве зошто ќе објаснам, оти јас не сум економист и нема да пливам онаму каде што не ми е познат теренот. Значи, предлог закон и вели кој што е врзан за договорот за заем за финансирање на проектот за итно справување со COVID-19, видете, во правото итноста се знае што значи. Веднаш. Не можете да употребите термин итно справување кога сме потонати колку 7-8 месеци во COVID. Тогаш кога се појавил можело итно да се реагира COVID-от, ама сега тоа е наша реалност. Значи, итно значи веднаш. А овде воопшто не зборуваме за веднаш. Реков, не сум економистка, ама нема да заборавам дека после тешката светска економска криза, да не речам депресија, канцеларката Ангела Меркел предложи така наречена финансиска клаузула, во која што се велеше дека бара од државите членки да пристапат кон уставни измени во кои ќе се утврди дека членките нема да го надминат задолжувањето од 60% од бруто обштествениот производ, бидејќи во спротивно ќе влезат како Грција, како Португалија, како Италија во зона на економски самрк. Интересна работа, но овде јас гледам луѓе кои 2014 година седеле во овој парламент и од власта и од опозицијата и 2014 и предложиле уставни измени, една од нив се однесуваше на 60% задолжување како највисоко уставен амандман и бев член на Венецијанската комисија, помнам, значи, и се велеше дека ништо не видовме од тие
Амандмани се разбира дека тоа е во пресред на европскиот концепт на Ангела Меркел и се согласувам. Значи, се друго е не транзиција кон ЕУ, тие стоте држави едно непристојно друштво, демократско, од демократски аспект, туку транзиција кон третиот свет. Заменик министерот се разбира не е правник, ама јас сум правник, тоа ми е живот и љубов, и морам да кажам дека она што е исто така чудно е следново. Кога ќе го отворите текстот на законот, веднаш јас прво што барам е опис на состојбата. Зошто? За потоа кога ќе видам објаснување на содржината на одредбите, односно на мерките, да споредам и да видам дали терапијава, правна, економска, политичка, одговара на дијагнозава. Значи, овде нема никаде опис на состојбата. Зошто ми е потребен описот на состојбата мене, како на лаик во економијата? За да можам да се абстрахирам од ова веднаш и да видам што е она што се натоложило во овие 8 месеци, што бара ваков закон и вакви мерки, бидејќи на сите ни е јасно дека понекогаш COVID-19 го нарекуваме непознат непријател, малку се запознавме изгледа, меѓутоа, вистина, некогаш мора да се реагира. Ние велиме во политичката наука инкременталистички, нерационално, туку соодветно на појавените проблеми и да понудиме соодветен одговор. Јас тоа овде не го гледам. Понатаму, што ми е мене чудно, да речеме, при добевке што ќе произлезат од предложените решенија е третиот дел. Се вели, основни цели на проектот е да се спречи, открие и да се одговори. Не можете да спречите нешто што е дел од вашиот живот, од новата нормалност. Може да се превенира ако сме имале подобро здравство, ама да спречите, не можете. Значи, и ова ми е нешто што не можам да го разберам. Еве уште неколку поенти од мој аспект. Кога зборувате за компонентите и за подкомпонентите, кога имаме закон по скратена постапка, тогаш правниот лек би можело да биде, ако точно, прецизно, во детали се опишат сите активности, актери, понатаму начинот на контролата, на евалуацијата се разбира, за да можеме да речеме дека известни се предвидените резултати. Овде јас не гледам такво објаснување. Оти, ако се пишува, само да го, ако пишува овде термини од типот подобрување на откривањето на случаите или следење, или зајакнување, тоа не е мерка. Тоа е нешто што се предвидува. Значи, ако велите дека ова е проект за итно справување, проектот секогаш е процес. Никогаш не е чин. Е, за да има проект, значи, за да има специјална здравствена политика насочена кон COVID-19, а не само здравствена политика, мора да има овде конкретни мерки, конкретни активности, конкретни актери. И јас имам, како и многу колеги пред мене, големи дилеми околу неконкретизираните активности, да речеме на, овде се споменуваат две клучни министерства, за здравство и за социјална политика и труд, и имаше нели дилеми околу 10 милиони предвидени за фондот за здравствена заштита. Знаете што?
Меморијата не може да се избрише. Да, довршите, завршувам. Довршите, Мојот проблем, уште поголем, од она што се случи е, кој ќе ги менаджира овие процеси тамо? Оти познати ни се министрите во здравство и во социјална политика и труд, но се уште немаме директор на Фондот за здравство. Е, сега да се запрашаме. Господинот предходен можда знаеше да менаджира, ама очигледно не водеше сметка за владењето на правото. Многу важно е сега дали и стручноста и компетентноста ќе бидат клучни, зашто ќе треба да соработува и со вас, и со господинот министер, и со оние од социјална политика и труд, а најмногу со Министерството за здравство, или повторно ќе добиеме некој партиски војник. Една реченица, не реагиравте околу Алибаба и 44-те разбойници. Кога излегов во паузата, околу собранието има многу полиција. Забележавте сигурно. Прашав зошто е така, велам да не има дојава за бомба, не велат ке има протести. Се насмеав, зошто велам, знаете, туку што дознав дека тие разбойниците биле внатре, а не надвор. Господине Костадине, морам да ви кажам, нема пострашен разбойник од држава, односно од власта, зашто тоа разбойништво е легализирано. Благодарам.